Стартува зголемувањето за 5 денари на капитацискиот бод на стоматолозите, односно од 35 на 40 денари. Со оваа мерка на Фондот за здравствено осигурување на Македонија за зголемување на капитацискиот бод од 14%, опфатени се околу 1146 тимови на стоматолози, кои работат во 963 ординации. Станува збор за 963 приватни здравствени установи од областа на стоматологијата, односно вкупно 1146 тимови, кои ја вршат оваа дејност и кои што ќе имаат директен бенефит од оваа мерка. Средствата се обезбедени од буџетот на фондот за годинава, а фискалната импликација во делот на зголемување на капитацијата за стоматолози ќе биде 75,3 милиони денари годишно. Фондот ќе исплаќа 599,3 милиони денари годишно за матичните стоматолози. Кај стоматолозите еден осигуреник носи еден капитационен бод, а вредноста на тој бод досега изнесуваше 35 денари. Тоа во пракса значи дека ако еден стоматолог има 2000 пациенти, добива финансиска надокнада од Фондот за здравство месечно 70.000 денари. Капитацискиот бод на матичните стоматолози не е зголемен повеќе од 7 години, а од 1 јули годинава за 5 денари ќе се зголеми и капитацискиот бод на матичните лекари, односно од 50 на 55 денари. Со ова зголемување ќе бидат опфатени 1085 приватни здравствени установи, со вкупно 1527 тимови. Последното зголемување на капитацијата во делот на матичните лекари беше во 2011 година. Со зголемување на капитацијата на стоматолозите и матичните лекари, опфатени се над 2800 лекари.